Навистина е убав момент секоја година отпочнувањето на традиционалниот струмички карнавал, кој што со посебна гордост го прославуваме, го славиме, го живееме. И едно нешто е особено важно, да Струмичани ширум ги отворат портите и за другите посетители од цела Македонија, но секако и посетители од странство. Колку е моќен струмичкиот карнавал говори фактот дека потврдивме вчера Струмица, Струмичко и целиот регион, од Радовиш до Дојран, нема ниту слободен пансион, ниту слободно приватно сместување. Вообичаено мандатот на сите останати градоначалници, мои колеги во Македонија, им трае 4 години цели. Мојот трае 32 дена помалку. И не можам а да не го споделам задоволството колку е големо да во ова предвечерие, кога завршува мојот градоначалнички мандат, го предавам во, можеби, вистинските раце, во рацете на карнавалистите, со желба да ми ја чувате Струмица и да видам што е можно повеќе насмеани лица, повеќе креативни маски и упатувам еден повик да се смееме, да се радуваме и да ја славиме оваа наша огромна традиција која датира од 17-тиот век. Струмица знае што има, Струмица знае да почитува традиција и Струмица знае да биде отворена. На крајот би сакал само да честитам еден огромен јубилеј на Карнавалскиот одбор, на претседателот Цицимов, 30 години членство во Европската асоцијација на карнавалски градови. 30 години, почитувани присутни, воопшто не се малку. Нека се множат за многу години, за многу векови и нека ни е со среќа струмичкиот карнавал. Јас само можам да ветам дека сѐ она што се негови желби, ние карневалистите, на чело со Карневалскиот одбор, моите колеги, со кои веќе неколку месеци, исто како и карневалистите, работиме напорно, овие осум дена навистина да покажеме дека ја заслуживме власта. Значи, како што реков, ќе се потрудиме сите желби, не само на градоначалникот, туку и на сите карневалисти и на сите граѓани да ги исполниме, да ги отвориме домовите, да ги отвориме срцата и да донесеме радост и насмевка кај сите, посебно кај нашите гости кои доаѓаат од далечната Финска до нашите јужни соседи во Грција, од Турција до Италија. Значи, една интернационална манифестација, Струмица ќе биде навистина центар на светот.